Со над 80 дечиња кои ги совладуваат вештините на пливањето во затворениот базен, новоформираниот пливачко ватерполо клуб Видра од Штип стартува со работа. Веќе имаме скоро околу 80 дечиња на тренинг. Атмосферата е прекрасна. Би сакал да се заблагодарам за поддршката од Општина Штип, која ни ја дава со давање на термини на базенот зимскиот, кој, еве, би сакал да кажам, пак уште едно задоволство дека базенот кој го чекавме 50, у ствари 70 и кусур години, нашата желба или сон се оствари. Кон што е насочена тренинг програмата за најмладите? Нашата тренинг програма е насочена кон совладување на стравот во првите моменти за децата почетници. Имаме веќе формирано и напредна категорија во која што децата кои го победиле стравот веќе учат техники за пливање и пливачките категории. Кај нас веќе имаме издиференцирано пливачи во стилот краул и во стилот градно, веќе тренираат на издржливост и на усовршување на техниката. Значи, нашата визија е да изградиме не само шампиони, туку да изградиме успешни луѓе во општеството. Со три тренинзи неделно, од клубот се убедени дека Штип повторно ќе даде, како во изминатите децении, пливачки и ватерполо имиња со респект. Нашиот клуб има интенција да создаде истрајни пливачи кои што ќе учествуваат на маратоните. Веќе имаме акумулирано искуство за тоа, ги знаеме техниките. Наша интенција е да создадеме една ватерполо екипа која што би влегла во системот на натпревари на државно и на, нели, надвор од државата. На крајот од оваа учебна година, како и за денот на ослободувањето на Штип, 8 ноември, од клубот најавуваат организирање на натпревари во пливање на кои нивните членови ќе го покажат талентот и квалитетот на штипското пливање.